Земјоделските производи скапуваат по пазарите во Струмичко. Од млад компир до тиквички и пиперки цената е поразителна, а нема ниту заинтересирани трговци. За 30 до 50 денари се продаваат цели вреќи со зеленчук. Ариф Реџепов од Банско секој ден носи стока на импровизираниот пазар во селото. Таму доаѓаат трговци од цела земја, но последниве седмици единствени посетители им се соселаните, кои застануваат да поразговараат со нив. Што да ви кажам друго? Компиро од 40 ујде 15 динара килото. Млад компир. Стариот, што е стариот постар, поскап. Не знам да ви кажам. Вика ти мало увозен пипер, краставици, доматите, за никаде се и они. Убави розови домати, 30 динара кило. За никаде сме. Не знам како ќе излеземе на крај оваа година. И трговците и откупувачите велат дека цените се ниски. Уште на почетокот на откупната сезона на пролетната зелка, откупот не беше според очекувањата на производителите. Трговците велат дека интересот надвор од земјата не е намален, но не се постигнува добар пласман. И ода за Украина, Белорусија, за Бугарија, Руманија, па и оди и за Босна нешто, за Србија. И, значи, може да се каже оценка дека е добро, малку цената незадоволителна. 20 динари е малку, затоа што веќе кажавам и пред тоа, оти не одговара таа цена према стандардот што е. Плюс тоа се зголемија трошоци со самата пандемија. Негарантираниот откуп, но и нестабилните цени ги намалуваат површините под пластеници во Струмичко. Проценките на земјоделските здруженија се дека за 30% помалку обработлива земја се засева со раноградинарски култури.